почитувани. Три дена нема вистински одговори од СДС, од ДУИ, од владата за бегството на осуденик за убиство и дрога Беким Мемети од затворот Идризово. Индикативно е што сите инволвирани и одговорни за бегството, одговорни за спроведување на затвореници, за исполнување на стандардите, се луѓе кои што високо котираат во партиските структури на СДС и на ДУИ и луѓе кои што упатуваат пораки за верност со шефот до крај. Ке подсетам. Сержан Димитриевски, полицаец со коруптивно досие, поставен за командир на смена. Љупчо Кузмановски, поставен за советник на директорот на Идризово за безбедност и спроведување. Двајца истакнати верни членови на СДС. Тука се и Идриса Сани, партнер на Димитриевски за бегството, заедно на смена, член на ДУИ, а може би и роднина на Феми Јонузи Визок, член на ДУИ за студеничани, сега заменик директор на затворот Идризово. Сите овие се луѓе со истакната верност и посветеност, без поговорност, кон барањето од политичките партии на кои што припадјаат СДС и ДУИ. Ваквата поставеност во бегството не може да се гледа како на случајност, ниту да се исклучи партиската инволвираност во овој скандалозен случај. Од тука, одјавен интерес е по три дена Миле Зечевиќ, генералниот секретар на СДСМ, директно посочен од Сержан Димитриевски со пораката за верност, да каже што било договарано неколку недели пред бегството на осудениот убиец, на средбата, неколку недели пред ова бегство, од која што е произлезена онаа порака и фотографија заедно со Миле Зечевиќ и Сержан Димитриевски. Почитувани, мора да се ја Миле Зечевиќ да објасни пораката, упатена до него и до инволвираните, може би е тоа сигнал дека работата е договорена. Молкот од Миле Зечевиќ, од СДС, од ДУИ, од владата, по сите овие, но и прашањата поставени изминатите три дена, е само обид за забошотување на случајот, но истовремено може да се разбере и како зелено светло за натамошни скандали, бегства и вести во делот Црна хроника за рекетирање во установи и бегства од нив. Почитувани, Македонија ја претворија во држава во која што мафијаши, убијци, дилери слободно шетаат по улиците, осудениците не се во затвор, а главната одговорност лежи во СДС и во ДУИ. Затвор во Македонија лежат и казната ја ослужуваат само оние кои што немаат допир со СДС, со ДУИ, со мафијата или се политички осуденици. Ви благодарам, дозволете ми да одговорам и на две прашања, пристигнати до пресцентарот на ВМРО-ДПМНЕ, туку што пристигнати. Коментар на повикот на Димитар Ковачевски за единство кон членство во Европската Унија, веројатно на последната пресконференција во владата. Почитувани, Димитар Ковачевски не е во единство за членство во Европската Унија, Ковачевски е во единство и се занимава единствено со криминалот и корупцијата по налог на ДУИ. Наместо Европска има криминална агенда. Ковачевски е слуга на Ахмети, наместо да слугува на интересите на граѓаните. Го повикуваме да престане со слугување на криминалот и корупцијата, го повикуваме вистински да се покаже, доколку тоа го сака, наместо посветеност кон криминалот и предавства, Ковачевски да се посвети на вистински дела кон граѓаните. Почитувани, дозволете ми да ви да одговорам и на прашањето, поставено од медиуми до пресцентарот. Вели Алијанса реагираше на вашата порака во однос на повикот Таравари да каже кои се тие меѓународни фактори, почитувани. Кога Алијанса ќе вети уставни измени, без да го праша народот, тоа се вика лажење. Исто така, лажење е кога Таравари ќе стане градоначалник на Гостивар со гласовите на ВМРО-ДПМНЕ, потоа ќе трча да влезе во влада на ДУИ СДС. И секако дека се вика лажење, кога Таравари вели дека меѓународен фактор барал од него да влезе во влада, а кога ќе го прашате кој е тој фактор, Таравари ќе избегне одговор. Не затоа што постои таков фактор, што тоа го бара од него, туку затоа што тоа е согласно интересите на Таравари и решил да биде спаринг партнер на Ковачевски и на Ахмети. Со лажење политика не се води. Ви благодарам.